Stadion. Вака не е првен. Прво имавме ние плюс задача, како што спомнав да се вратиме на тој период. Имавме задача, бидејќи имавме многу сцени, теравме, жнеевме, цепевме дерва. Требаше сите ти мозевме кози, теравме овци. Јас бев 2,5 месеци некој да бев на село живеев. На село? На село, да. Добро, значи... Со паузи ке дојдам една недела во Скопје, па ке се вратам, бидејќи си имавме и овакво. Имавме и други обврски, моравме проби да правиме. Тоа овци, кози да, се, така? Да, да, да. Да. И научи да мозиш добро? Да, научив да мозам, научив, нема да верујат, има техника на терање на овци и кози за да не ти избегаат во еден правец. Техника на терање? Техника, па, тоа е... Па нали кучињата го работа, да, тоа не? Тоа е каде што ќе го усмериш звукот, за свирката каде што ќе го усмериш. Таму одат? Натаму одат козите и козите ги влечат овците. Овцата не оди само, не трга без коза. Тие што се само стадо овци, козите се попаметни. Да, козите се попркосни, попаметни. Не пијат од било која вода, ако некој пие, да, козите се секој. Сега ти во движење, ако малце ти се измакне звукот, една коза иде десно, една лево, овците ти бегаат на сите страни и тука е више каша попара. И моравме од тој аспект да бидеме спремни за тие работи. Работеше некој агроном или како се вика биолог некој да што ги разбира или совчарите. Па највеќе ќе научиш од овчар. Највеќе ќе научиш. Вика, не е толку битна теорија. Овчарот не знае да ти каже, ама го прави тоа. Е, тоа имав ситуација со дедо ми. Почина лето, лесна уземја. Он ме учеше да цепам дрва. Па и тоа ли не сте го знали? Па не сме го знали. Ја бре знам тоа. Колку знам тоа. И сум знаел нешто сум пробувал да цепам дрва, ама треба тоа да изгледа многу лесно и многу едноставно, тоа не е секој дневи е таму. Тој така, секирата е чудна, не е... Да, имавме на да, бе, тоа беше стара... секирата, беше многу да, секирче, тоа беше чудно. Да, такви биле во тоа време, така. Па, не знам тоа. И одам да цепам дрва, исто дедо ми, не знам да ми објасни како. Вака глеме само и застанно. Тоа го прави изгледа многу лесно, човек од метро и 60. Тоа е влезено во посвет, да. Во не знам колку години, 64 години, 65 години. Ги цепи дрвата лесно. И не знае да ти објасни, ама ти вика види и ти покажува, не може да ти објасни, може да ти покажа. Да теоретизира. Така да тоа доста време посветивме на тоа за тие работи да не станат рутина. Сега некои работи успеваат да станат, некои работи не успеваат, терање волови, не може да ти стане рутина. Волови по тоа може и опасно да. Да, оравме нива со волови, не е опасно. Исто луѓе во што се нивни воловите и со нив учевме. А тоа го има уште некаде во Македонија со волови што? Не. Овие беа, го има. Овие се еден пар го најдоа и тоа распар се едно ептен малечко, ептен малечко, а друго е стар вол. Овој тоа е проблем, да. Да, и они се учени порано на времето, човек сам ги терал воловите. Тоа е време животни по циркуси и по зоолошки. Да, само ќе гледа. Ќе бараме. Нема, знам дека има проблем дека бараат зевгар волови од Албанија, да, некој пар волови, бидејќи кај нас не може да најдат. Тоа беше уште од... Беше тешко, баш со Милчо зборевме за тоа дека морам веќе да се ближи снимањава, морам веќе да осетам како е тоа, бидејќи ке ни траке отидам на сцена, ке ги видам во ловите и шо да правам се. На сам сет. Со ловите, кога да идеме да вежбаш, ајде продукција ке најде, на крај најде продукција. Значи, се зборим за тоа како, која сцена најчесто сте, највеќе...